Poštovani sograđani, dragi Kumanovčani i Kumanovčanki, je ispraćena 2023. godina. Godina na golemi predizvici, teška socioekonomska kriza, politička nestabilnost. Uspijavame zajedno da realiziramo golem broj na projekti za vas, za nas, za naše Kumanovo. Влегуваме во 2024 година со нови цели да го разубавиме нашиот град и да направиме поубаво место за живење за сите. Продолжуваме со имплементација на нови проекти. Нашата цел се младите луѓе во градот, но секако не ги оставаме ни по старите генерации. Здружено, заедно ќе работиме на имплементација на проекти кои што ќе го трансформираат Куманово во еден европски град со вистински лик. Ви посакувам многу здравје, среќа и успеси во секој дом. Семејството е столбот на нашето општество. Така обединети од 24-та па натаму да правиме нови победи и резултати за нашиот град и за наша Македонија. Сретни празници на сите!